Вилма Русковска, Ермон Незири, Ислам Абази и Деса Пауновска во трка за раководното столче во Обвинителството за гонење организиран криминал и корупција. Нивната колешка Ангелуше Кадриу Леши се откажа да биде шеф на организиран и ја повлече кандидатурата. Обвинителката Вилма Русковска, иако е суспендирана повеќе од два месеци од функцијата, повторно се кандидираше за да биде шефица. Русковска го раководеше организиран од ноември 2018 до август годинава, кога државниот обвинител Јовески ја оддалечи од функцијата. Од Јовески, Русковска заедно со колешките Ивана Трајчева и Елизабета Јосифовска доби дисциплинска постапка. Доколку Русковска не биде реизбрана на 7 ноември, шеф ќе биде кандидат кој не доаѓа од организиран. Ермон Незири во моментов е обвинител во Основното јавно обвинителство Скопје, каде му е заменик на актуелниот шеф Гаврил Бубевски. Деса Пауновска има работено во ОЈ Тетово, од каде премина во организиран криминал, па во Советот на јавни обвинители, па во Вишото во Гостивар, од каде сега сака да се врати во организиран, и тоа како шефица. И Абази доаѓа од Вишото обвинителство во Гостивар, каде е актуелен шеф, а избран беше во ноември 2018, кога Русковска стана шефица на ОЈ ГОК. Според избирачкиот список, 163 јавни обвинители од земјава во понеделник на 7 ноември ќе гласаат за избор на нов шеф на ОЈ ГОК. Гласањето ќе биде од 8 до 16 часот, пошто Советот ќе направи јавно сумирање на резултатите. Државниот обвинител Јовески ги повика колегите да го остварат своето право на глас за прв пат по законските измени. За изборот се пријавија четворица јавни обвинители. Сакам да ве повикам сите слободно и растоварено од какви било влијанија и притисоци, да го дадете својот глас за оној кандидат кој има најдобра програма и визија за идното функционирање на Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција. Од 29 август со организиран раководи Трајче Пеливанов, кој беше назначен како времена замена на Вилма Русковска. Тој ќе раководи до 14 ноември, кога се очекува Советот на јавни обвинители да го именува новиот шеф согласно законските рокови, најдоцна 7 дена по изборите. Основен јавен обвинител на Основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција се избира за време од 4 години од редот на избраните јавни обвинители со право на повторен избор.